Денеска има пуштено кривична пријава од група вработени во Агенцијата за национална безбедност против Бојан Христовски, Љупчо Андоновски и уште еден бизнисмен, во која што се тврди дека бизнисменот заедно со Љупчо Андоновски Андонот, инаку советник за безбедност на премиерот и татко на овој Андонов, како се викаше? Стефан Стефан, да. Му давале пари, стан и му ветиле дека они ќе го убедат Мицковски да биде тој назначен за директор на АНБ. Наводно, според кривичната пријава, добил Бојан Христовски стан од 125 квадрати на Водно, 200.000 евра во кеш и дека овој Андонот станал советник, неговиот син добил високи функции и таква е кривична пријава која што денеска е поднесена. Тоа значи дека и е уште една потврда и уште еден демант дека не е се лошо во државата. Апсолутно. Во државата, во моментов, ако државата ја гледаме низ една потесна призма, низ едно потесно толкување, ако државата е владата, институциите, тогаш се во институциите е лошо.